Возљубени пријатели, голема е мојата радост и чест во името на поклоничката група од Македонија, која пред месец и половина престојуваше во манастирот на Свети Нектарија Егински. Тогаш ние го доживеавме чудото да Светиот погледна мило и топло со неговите очи од кивотот во малиот параклис на големата црква и притоа уште поголемо чудо се случило во телото и душата на сестра Елизабета од Тетово, во чија чест и во ова поклоничка патека, благодарение на нејзината волја и желба јавно да сведочи за тоа чудо, и го работам ова видеоклипче. Не може да се опише нејзината радост и благодарност, која сакаше да ја изрази преку мали гестови, преди се со нејзината јавна исповед и благодарење со прекрасниот букет од кринови и ружи, со благодарење на местата каде што и ги излевала своите солзи во претходното патување, неговиот кревет, пред иконата на Пресвета Богородица, бидејќи ништо не се случува и без нејзино знаење и допуштение. А и пред нејзе испеавме благодарствени песни со химната која што Свети Нектарија напишал пред нејзе. Секако, местото на чудото кое што го доживеавме, ликот кој што е изобразен на горниот капак од кивотот, каде што се сместени дел од неговите мошти, каде што пеевме акатисни и други благодарствени песни, тој со отворените очи толку живо и топло не погледна, да сите леевме солзи од радост. А за многумина тоа беше и чудо, но она што сестра Елизабета го доживеала и сака јавно да го сведочи, благодарение на тоа чудо таа се исцели од тешка болест, но и духовно воскресна, да биде поттик и повод за сечија душа која страда и боледува, да дојде да се поклони, но и каде и да е Бог и светителите, да принесе топли и благодарствени молитви за здравје и спасение. Во тек е божествената литургија во големиот храм на Свети Нектарија Егински, но ние тоа го обавивме во горниот храм како прва божествена литургија. Значи се наоѓаме пред кивотот на Свети Нектарија во неговиот параклис. Стоиме пред местото каде што не благослови светителот за отварање на своите очи. А еве ни ја сестричката која е една од благословените чуда, исцелувајќи се од болеста, сега жива и здрава, дојде да му благодари за милоста која ја излеа врз нејзиното тело и врз нејзината душа. Сестра Бети, еден поздрав само, благодарност. Благодарност голема до Свети Нектарий, што ми ги слуша молитвите и таа ја добивте благодатта, што ме исцели од најлошиот порок на денешница. Амин. Амин. Со негова помош, со Божја промисла, дојдов тука и еве дојдов повторно да му се заблагодарам. Сите нека го, сите болни од канцер, нека го почувствуваат тоа чувство што јас го почувствував. Толку се гледа по твоето лице. Амин. Амин. На сите, на сите. Амин. Бог, Свети Нектарий нека ги слушне молитвите. На сите нека ги слуша. На сите бебиња, на сите деца, на сите болни што се од канцер. Амин. Значи, ова е градината кај што он се шетал. Ој, што е добро. Се е духот негов тука. Свети Нектарија не гледа и не слуша. Знае дека му благодариме за сите убавини. Што е добро. Ај, милиот наш. Оче Нектарија, моли го Бога за нас грешните. Ти благодариме, од се срце ти благодариме. Ти одовде си ја гледал и природата, и небото, и душите на луѓето. Еве ни ја сестричката која што ни ја исцели. Силно благодарни сите. Моли се за нас грешните. Значи, сега се наоѓаме пред гробот на Свети Нектарија. Значи, пред непол месец и нешто бевме да се поклониме и доживеавме едно благословено чудо. Тој со очите не погледна, помилова, а тие очи, тој благослов беа посебни за сестра Бетка Елизабета. Значи, таа после нашето поклонение и направените прегледи, компјутер и други крвни претраги, дури и биопсија на градата, немаше никакво присуство на карцином клетките. Еве и сестричката сама дојде, благодарност да му принесе на Свети Нектарие. Оставивме едно огромно цвеќе таму пред неговата глава, а овде ќе си оставиме благодарност. Од срце и душа. Кажи, сестричко, нешто за гледачиве. Препорачувам на сите да дојдат, да го посетат ова место, ова свето место, да ја осетат благодатта што ја ја осетив кога се вратив за Македонија со исцелението на Свети Нектари. Така. Како се чувствуваше кога ги доби резултатите? Прво на Свети Нектари помислив. Да. Како е чувството да организамот да нема нешто што не претрпело ни терапија, ни ништо? Неописливо е, таа блажена состојба и тоа чувство е за убаво, никој да не го, мислим, секој да го доживи, ама за убави работи. Така. Да, ама и за исцеление од болест. Да. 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 Така. Да му го отвори секој срцето. Да, и патот до Свети Нектари е едински, како мене што ми го отвори толку бргу. Јас имав некоја посебна замисла за која реков кога ќе даде Бог тогаш, ама толку бргу беше таа реакција. Значи, за неполно кратко време јас си дојдов на Свети Нектари. Така, дијагнозата ти беше? Канцер на дебело црево, трет степен. Значи, ти имаше оперативен захват? Захват, хемотерапија имав одбиено. Така. Со алтернативни методи, и со молитва, и со исцеление на Свети Нектари. Правиот лек бил овде. Нектари Егински. Светителот Нектари. Слава му на Бог. Слава му на Бога, кој многу го почитувам, го сакам и во срце поднага. Ние сите му благодариме и дај Боже уште многу исцеленија да ја почувствуваат оваа благодат, да дојдат и да си го исцелат телото. Така. Амин. Амин.